домаќин. А тешки се натпреварите, затоа што сепак Сокол е еден од најдобрите турнири во Македонија, така да никоја не е ни една слаба екипа тука. Турнир очекуваме голема организација како секоја година. Сме задоволни, очекуваме дека ќе биде турнирот најдобар како што претходни години што беше Сокол у Скопје, у Македонија, дека е најдобар турнир и оваа година ќе биде најдобар. Го играме најдобриот турнир во Македонија, во Сокол. Се надеваме на висок пласман. Нашата цел е полуфинале, финале, па што да е Господ, тоа. Се среќаме на сите екипи. На организаторот, на организацијата, продолжите, ова е еден од најдобрите турнири во Македонија, да ја негуваме традицијата. Повисоко ниво е квалитетот на фудбалерите и самата структура на играчи. Јас не би бил изненаден ни ако го интернационализираат за некоја година во однос на тоа колку добар фудбал се игра. Па ќе кажам, ние тука не сме едни од фаворитите во ниеден случај, ама сме дојдени за добра забава и се надевам дека и публиката и ние ќе се забавуваме. Играме на најголемиот турнир во Македонија со најдобра организација и се надевам дека ќе заврши баш како ние што сакаме да играме финале. Можам да кажам само за турнирот дека е моментално најдобриот турнир во Македонија, години играме тука, најдобро организиран, со најдобри екипи и секогаш е најтешко да се освои овој турнир во Македонија. Супер, многу интересен, забавен. Нема баш екипа за која навивам, сите се супер, стварно. Да, би дошла пак. Сокол турнирот е најдобар у Македонија, еден од најпопуларните, најатрактивен, со многу екипи, организацијата е перфектна. Турнир кој мислам дека е еден меѓу најдобрите во Македонија, каде што секојдневно се собираат доста луѓе. Посетен е стандардно овој турнир, има доста екипи пријавено, убави екипи, убав фудбал. Година е од организацијата одлично. Одлично, поодлично секоја година. Дечките што го организираат турнирот, многу добро ги знам. Јас живеам со турнир како и секој член на оваа населба. Се одлични, знаат што прават, не им е прв пат. Живеат и они за турнирот, нема трте-мрте, значи нема попуштање, згрешиш, казна, добар си, награда. Супер организација, супер турнир, немам зборови, тоа е тоа. Турнирот е супер организиран. Многу е важно дека турнирот не касни, значи сѐ си е временски точно, екипите се почитуваат, нема, нели, расправи, нема тепачки у тој поглед, така да супер е. Секоја година турнирот е топ. Ја, еве, последните 5 години го гледам турнирот и задоволна сум. Многу го дадов татко. Just about the organization, it's really good. So it's like top level in this region. Трета година ни е по ред, 2019 го освоиме, лани го освоиме и оваа година се надеваме на големото финале да го освоиме на овој најголем турнир во Македонија. Како што наумивме од почетокот до крајот, и оваа година прво место, најдобар играч, фала на организацијата на најдобриот турнир во Македонија.